За еден месец, обштините од Истокот издале 27 одобренија за градба со процената вредност од над 145 милиони денари. Од нив, за 11 објекти пари ке трошат физички лица, а 16 градби се набарање на правни лица и главно се работи за стамбени згради. Најмногу одобренија, 7, се издадени во Штип. По 5 Кочани и Пехчево, Делчево и Провиштип издале 4 одобренија, а Берово и Македонска Каменица по една.